Здраво! В ова епизода ќе зборуваме во врска со менуито со брзи чекори. Односно мени кој ни дава голема автоматизација на неколку акции во едно. Брзите чекори се креираат преку Create New. Овде како имате и некои нови, мислам некои стари, меѓутоа кај мене се избришени заради тоа што не ми се потребни како такви, преддефинирани. За да можеме да креираме брзи чекори, кликнувам на Create New. Кој запишувам името на брзиот чекор, на пример. И ја определуваме акцијата која сакаме да ја направиме. На пример, сакаме да го префрли во некој си фолдер. Кликнуваме кој фолдер. Можеме да додадеме уште некаква акција, на пример да го маркираме дека не е прочитан. Можеме да дадеме и трета акција. Да речеме дека е битен или не знам и така натака, значи може да препратиме до некој како го зачуваме таму да го препратиме. Меѓутоа оваа ситуација не ни е потребно тоа, само за уредување ми е потребно. Исто така можеме да притиснеме некаков си шорткат кој ќе ни овозможи брзо да ги работиме, наместо да кликнуваме тие брзи чекори. И тултип текст е уствари текст кој ќе го позиционираме глувчето, ни дава информација за што станува збор. Например, во оваа ситуација го префрва мејлот на во фолдерот внимание и кликаме финиш. И сега да речеме, еве ќе земеме некаков си мејл, не е битно е овој мејл, кој ќе кликнеме на самиот мејл, кликнуваме на копчето внимание и автоматски го префрла во фолдерот внимание и ни нотифицира дека таму имаме непрочитан имејл. Кликнуваме и гледам дека тука е префрлен. Значи, ова е добар концепт заради тоа што може да ги автоматски да ги поврзувате, значи работите со тоа што ќе ги автоматизирате во согласно вашите преференции. Можете да направите повеќе такви брзи чекори, на пример, веќе креираме акција за бришење, за брзо бришење, на пример. Акцијата ќе биде да се избриши пораката или па може би целосно да се избриши, например, некои мејлови што сакаме да ги чистиме. Ова е многу интересно, можеме само со кликање на копчето да цело време да ги бриши. И на пример, доколку сакам да го избришам, еве на пример, сакам да го избришам овој имејл. Кликам бриши, Enter. Бриши, Enter. Бриши, Enter и така натаки. Или па можам и овде кратко ми ги тоа само како информација дека може таква нешто да се направи. И тоа е тоа. Доволно е за денеска. Друго видео ќе видиме на еден пат. Поздрав.